Новогодишната магија во Штип почнува од 1 декември. Градот интензивно се украсува за претстојните новогодишни и божиќни празници. Светилки, украси во централното градско подрачје, по булеварите, мостовите на река Отиња, а новогодишни елки ќе има на неколку локации. Штипјани во празничната атмосфера ќе уживаат и со новогодишниот пазар, кој почнува на почетокот на декември. Па со оглед на тоа што веќе се започнати активности за украсување и предновогодишно разубавување на нашиот град, очекуваме првата недела од декември да започне новогодишен пазар со украсување на познатото шеталиште Ванчо Прке, на кое што ќе бидат исто така поставени новогодишни објекти, на кои ќе бидат изложени најразлични производи, намирници. Ќе има богата забавна, културна, уметничка програма со која што ќе се анимираат најмладите, возрасните, жителите на нашиот град, но верувам, имајќи го во предвид сето она кое што ќе се случува во месец декември предновогодишно во Штип, верувам дека вниманието ќе биде свртено и дека доста граѓани, жители од околните населени места и градови ќе бидат присутни во Штип. И оваа година е планирано дочек на Нова година на шеталиштето Ванчо Прке, со познати музички имиња. За осветлување и украсување на новогодишниот пазар се предвидени повеќе од 50.000 евра, кои треба да создадат вистинска зимска бајка. Она која што го предвидува општина Штип е секако организирање и на, еве, дочек на новата година, испраќање на старата 2025 година со познати музички имиња кои во деновиве кои што следуваат ќе бидат презентирани на јавноста. Верувам дека интересот ќе биде голем. Инаку, нешто повеќе од 50.000 евра е буџетот со кој што се организира оваа предновогодишна и божикна забава и организација за подобрување на атмосферата во нашиот град. Штип лани беше меѓу трите градови во земјава во кои се чувствуваше празнична атмосфера и беа најубаво украсени за новогодишните и божиќни празници. Штипјани очекуваат и оваа година градот да биде новогодишно украсен и да се чувствува празнична атмосфера.